Добар ден, почитувани гледачи. После кардиоваскуларните заболувања, малигните болести се на второто место како причина за смртност и во земјава и во светот. Диагностицирањето на карциномите во доцната фаза предизвикува да не може да се обезбеди соодветен третман, но со тоа и страдање на пациентите, но некогаш и за жал и со прерана смрт. Од друга страна пак, доколку се диагностицираат навреме, се зголемуваат шансите за преживување, им се овозможува на луѓето кои што живеат со карцином да им се продолжи животниот век, а од друга страна се намалуваат и финансиските трошоци. Во денешната визита зборуваме за 5КТ скенот како диагностичка метода во следењето на малигните болести. А на оваа тема ќе зборуваме со доцент доктор Ана Угринска, специјалист по нуклеарна медицина, директор на Универзитетскиот институт за позитронско емисиона томографија. Добар ден, доктор Ана, и добре ни дојдовте. Добар ден, Билјана, благодарам за поканата за учество во вашата емисија. Задоволство е да се биде денеска со вас. Така. Нашите гледачи, верувам дека внимателно ќе слушаат и ќе имаат можност да постават и прашање до вас за сето она што ги интересира за 5КТ скенот, за кого е наменет, за кои пациенти е посебно значен, како се изведува снимањето и сето она што е во фокусот на нивниот интерес денеска во поглед на темата. Можеме ли да почнеме на почеток со како една лична карта на Универзитетскиот институт? Универзитетскиот институт за позитронна емисиона томографија работи, всушност започна со некоја пробна работа од пред две години, со пациенти година и пол може би работи, со известни проблеми во почетокот на работењето. Јас го водам последниве 5 месеци, еве да кажам. Универзитетскиот институт е составен од неколку дела, опремен со навистина убава современа опрема. Имаме дела за производство на радиоизотопи, значи циклотронска постројка, каде што се произведуваат радиоизотопите, позитронските емитери, нели, позитронска емисиона томографија зборуваме. Имаме лаборатории во кои што се врши обележување на трасерите, значи многу е битно овие позитронски емитери, зашто ќе ги врзете, за каква молекула, бидејќи во зависност од молекулата за која што се врзани, имаме различни типови на диагностика. Значи радиообележувањето е навистина значајно, како се изведува, на кој начин и со кои молекули се разбира. И најважниот дел, секако што ги интересира гледачите, значи делот одделот за диагностика, каде што се изведува самото снимање, значи каде што се изведуваат сканирањата. Веднаш да кажам дека зад една ваква институција и зад еден скен, само зад еден скен, стои еден мултидисциплинарен тим. Значи, не е тука само сестра доктор. Значи, навистина, тимот е извонредно мултидисциплинарен, како и сречи си секаде во нуклеарната медицина. Меѓутоа, е дека одека пак е позитронска емисионата томографија, уште поизразено. Значи, зад еден скен стои доктор-специјалист по нуклеарна медицина, доктор-специјалист радиолог, стојат радиолошките технолози, фармацевти, физичари специјалисти по медицинска физика, значи инженери, медицински сестри, навистина, како што можете да слушнете, многу луѓе само за еден пациент, нели, за да се направи едно успешно сканирање и успешна диагностика кај пациентите со малигни заболувања. И кога се уште сме тука, зборувајќи за Универзитетскиот институт, снимањата се покриени од фондот. Добра и корисна информација и за нашите гледачи. Значи, редот, листата на чекање, континуираниот тек на работа, сето она што? Значи, апсолутно се покриени за нашите осигуреници од Фондот за здравствено осигурување. Ред на чекање е многу мал, ви кажала јас, листа на чекање, навистина, од една недела до десетина дена најмногу се чека за позитронско емисиониот скен, што е особено значајно кај овие болни, бидејќи знаете, кај онколошки пациент не можете да закажете снимање кое што ќе го направите по 2 месеца. Бидејќи тоа баш на вистина... Секоја минута е тука веројатно многу важна. Значи, тоа е една сосема друга приказка. Институтот се среќаваше со проблеми, значи со континуирана работа во почетокот. Меѓутоа, јас си ставив како приоритет во моето нели дејствување кога стапив на функцијата директор дека мора да имаме континуирана
услуга за нашите пациенти, значи за нашите осигуреници, за нашите пациенти со малигни заболувања и најдов разбирање и од Министерството за здравство, навистина подршка од Министерството за здравство во таа насока, подршка од целиот овој тим кој го споменав предходно, навистина луѓето се прекрасни, многу ентузијасти, мотивирани да им помогнат на нашите пациенти. Да напоменам дека и целата екипа е едуцирана во странство. Работено, континуирано се едуцираме и се едуцираат сите, нели, каде што е потребно и како што е потребно. Навистина еден стручен тим, така, би кажала. Така, да. Уште би сакала да споменеме дека Универзитетскиот институт работи на научно-истражувачки проекти, а и вие како председател на Сдруженијето за нуклеарна медицина соработувате, така, со останатите сдруженија, сето она што е потребно во служба на пациентите. Се разбира, значи, реков, приоритетни е пружање на здравствени услуги на нашите пациенти. И меѓутоа, значи, секако дека струковото усовршување и не само нашето, туку, значи, и на целата, на целата медицинска заедница е необходно. Континуираната медицинска едукација во медицината е необходна и заради тоа имаме многу добра соработка со останатите професионални здруженија. Јас како председател на Македонското здружение за нуклеарна медицина организираме, ете сега, например, во декември, прво еве што ни е наредно за неколку недели, имаме стручен состанок со Македонското респираторно здружение на тема белодробен карцином и 5КТ. Исто така, секако универзитетски институт, нели? Да. Значи не е само институт, туку универзитетски институт, работуваме со двата универзитета, значи и со Универзитетот во Штип и со Универзитетот во Скопје, Угада и Уким. Започнуваме, еве започнати се веќе некои научно помали научно истражувачки проекти од областта, значи на квалитетна слика и детекција, нели, начините на детекција на што помали малигни промени. Да. Ете, тоа е во фокусот, да кажем, на нашите истражувања. Во 2019-та, од научно-истражувачки аспект, планираме два поголеми проекти, кои што, повторно ќе речам, мултидисциплинарност е основна во медицината. Значи, не се само од еден аспект, туку некој од онколошките проблеми ги опфаќаме од повеќе аспекти, значи и од аспект на радиофармацевтици, и од аспект на инструментација и контрола на квалитет на инструментите, меѓутоа и од клинички аспект. Би кажала, овие научно-истражувачки проекти не се значени само за нашите пациенти тука, туку, нели, се надеваме дека ќе придонесеме нешто за развојот на медицината воопшто, нели? Така да, се работи, интензивно работиме. Да. Е, сега, 5КТ скенот како диагностичка метода за следење на малигните заболувања. Многобројните предности кои што ги има, за кого е наменет и што е всушност, што представува? Па, јас, значи, пред се би започнала со тоа што е 5КТ, нели, бидејќи многу беше, нели, додека се градеше 5 центарот, нели, беше една од најголемите инвестиции во македонското здравство. Да кажам, многу беше по медиуми експлоатирано дека тоа е, нели, некоја метода која што ќе открие една единствена малигна клетка, нели, се тоа не е така баш сосем. Значи, не постои во медицината нешто што е севозможно, нели, и што е лек за се, нели, што може се да направи. Меѓутоа, многу е интересно за 5КТ скенот. Прво ќе кажам за 5 скенот, позитронско емисиона томографија, значи, веќе напоменав дека циклотронски произведуваме радиоизотопи кои што се позитронски емитери. Ние работиме со флуор 18. Интересно е што овој флуор 18 го врзуваме, значи, за некоја молекула чиј што метаболизам понатаму можеме да го следиме. Значи, за разлика од компјутерската томографија или магнетната резонанца, каде што можеме да ги видиме само анатомските промени, овдека можеме да ја видиме функцијата на некој од органите. Значи, баш можеме да ги видиме некои метаболни функции. И се покажало најзгодно за повеќето малигни неоплазми, значи, кај повеќето онколошки болни, овој, значи, радиоизотоп, овој позитронски емитер, го врзуваме за гликоза. Значи, за аналог на гликозата. Знаете дека сите клетки во организмот користат гликоза.
колку поактивни клетките, толку повеќе гликоза користат и, за жал, малигните клетки многу активни, интензивен е нивниот метаболизам, користат огромни количества на гликоза. И на тој начин е овозможено да всушност ги видиме и тие малечки промени доколку има расека на малигната болест во организмот. Значи, тоа би било оној дел ПЕТ скенот, позитронска емисиона томографија. Што го прави уште покорисен во секојдневната пракса? Уште покорисен во секојдневната пракса и зошто толку прифатен во, нели, да кажам, следењето и третманот на пациентите со малигни заболувања, е тоа што кога користиме хибриден скен е всушност кога ќе ги споиме ПЕТ скенот и компјутерската томографија. Комбинацијата е така, комбинација, од значи, да. Е, воедно ги фузионираме двете снимки, и тоа е, нели, ова 5КТ, така? Да, таа е кратенката, значи, тоа кратенката значи. Е, да, 5КТ, значи со компјутеризирана томографија. Всушност, го земаме најдоброто, нели, оно што може да ни донесе највеќа информација од двете методи. Од една страна го следиме метаболизмот на гликозата, кога ќе го фузионираме тоа на компјутерската томографија на снимката, можеме да прецизираме точно каде се наоѓа малигното ткиво. Значи, прецизно да видиме точно каде се наоѓа некој метастатски депозит, расека, рецидивна болеста. И тоа се разбира за клиничарите кои што ги испраќаат пациентите, ги водат пациентите, значи онколозите, од месохирурзите, нели, интернистите, кој зависи кои се грижи, нели, за тој пациент кој го води, однесомнено огромно значење да има една таква информација. Ваквата информација, значи, која што ја дава ПЕТ-КТ скенот, всушност овозможува кај пациентите со малигни заболувања да зборуваме за персонализиран третман. Значи, нели, не е само ќе направиме нешто по протокол, а уствари всушност не знаеме точно како ќе делува. Навистина е метод кој дава многу можности во третманот и следењето на болните со малигни заболувања. И како делува терапијата и дали веќе да. Е во некаква стагнација или пак се проширува понатаму? Значи, тоа е уште поинтересен дел, да кажем, ете, од целата приказка. Значи, прво не се користи за диагноза на болестите, значи примерно секогаш знаеме дека има онкологски болен. Откако се открие така присуството на карциномот. Откако ќе се открие присуството на карциномот и се користи методот, значи прво за иницијален стејџинг. Ние велиме, меѓутоа всушност тоа значи да се види колку е проширена болеста и каде е проширена болеста. Се разбира дека ова ќе го одреди типот и начинот на третман. Уште поинтересно е тоа што кога ќе се започне, например, со хемотерапија, може да се направи контролен скен да се види дали има дејство хемотерапијата или не. Бидејќи, знаете, хемотерапевтиците, цитостатиците, покрај тоа што го имаат своето позитивно дејство, нели што лекуваат, меѓутоа имаат и несакани ефекти. Секако, дека не сакаме да пациентот го оптеретиме со хемотерапија која не делува, а која само ќе го оптерети со несаканите ефекти, а доколку па знаеме дека терапијата делува, што може да го видиме на скенот, тогаш, значи, на вистина, тоа е еден позитивен момент за пациентите. Се знае дека може понатаму да се продолжи со истата терапија. И јас би сакала во оваа прилика да напоменам, ете, за гледачите кои што не гледаат и кои што може би некои од нив имаат ваков проблем, онколошки проблем, да кажам дека онколошките заболувања се повеќе во светот се гледаат како хронично заболување. Значи, не треба веднаш да се има ставот дека тоа е терминално заболување и дека, нели, светот пропадна, сега се завршува. Така кога ќе ви соопштат дека... Навистина треба, не е лесно, секако дека е стрес. Стрес е и за пациентот, стрес е и за семејството. Меѓутоа, овој ваков пристап, каде што ги имаме најсовремените можности за следење на терапијата, овозможуваат, едноставно му даваат повеќе можности на докторот кој што го води пациентот да вклучи најсоодветна терапија и, нели, велиме хронична болест, а не терминална болест. Така, да. Можностите и шансите се многу поголеми доколку рано се открие. И затоа, нели, препораките на лекарите секогаш се превентивни прегледи, па во најраната фаза кое е било заболување да можеме да го откриеме за и соодветниот третман да го има својот ефект. Така, така? Значи, ПЕТ-КТ скенот не го користиме то за тоа. Значи, ова се скрининг прегледите за кои вие зборувате и кои сте несомнено многу важни. Да. Меѓутоа, оно што зборуваме за нашите пациенти многу е важно, значи да видиме рано, да видиме која терапија делува, која не.
Исто така е многу важно да видиме, например, многу рано, во што велите, нели навремено, да видиме дали се појавил рецидив на болеста. Знаете, некогаш ќе се појави рецидив на болеста, меѓутоа може да се среди. Значи, возможни се има терапевски можности да тоа сепак се излекува. Така да би рекла, навистина, многу важен метод кој им помага на нашите колеги. Так. За кои пациенти е најзначајно снимањето со ПЕТ КТ? Значи, може ли кај сите малигни заболувања или пак не кај сите? И... Так, значи, повторно ќе кажам, не постои во медицината нешто што е универзално средство за се. Нема такво нешто, нели некој кога ќе ви каже дека нешто е универзално за се, обично тука знаете дека нешто не е во ред. Има нешто што не е како што треба. Значи, универзално не, меѓутоа, кај поголем број на тумори, кај поголем број на малигни неоплазми, е метод кој што може да се користи, кој што е несомнено многу корисен. Значи, доколку работиме петката со флуородеоксигликоза, од исклучително значење за хематолошките заболувања, значи за болните со малигни лимфоми, исклучително значење за болните со белодробен карцином, карцином на дојка, малиген меланом, карцином на дебелото црево и ред други неоплазми. Меѓутоа, ете, кај некои што се добро диференцирани неоплазми, тука е проста приказката, тие не користат толку многу гликоза. Не се толку инвазивни, нема ни да ги видиме. Значи, тука би кажале дека доаѓа добро диференцираните, значи ово помалку агресивните карциноми на простата. Па би кажале исто така тироидниот карцином во најголем број случај, исто така не е индикација так за PET скен. Така да, несомнено, не би рекла дека нели секој онколошки болен треба да се упати на PET CT скен. Не е тоа така. Ама затоа се прави добра проценка, така? Секако. И мора по препорака секако така пациентот да дојде кај вас секако на снимање. Да. Значи, за кај нас да дојде пациентот на снимање, за да може или кај нас да се изврши ова снимање, секогаш го упатуваат докторите од терцијарна здравствена заштита. Значи, еве веднаш да им кажам на пациентите дека не може да барат одматичниот упат за кај нас. Да. Значи, тоа се оние доктори кои што ги следат пациентите, кои што се нели вклучени во нивниот третман, терапија, следење. Тоа се хирурзите, тоа се онколозите, тоа се хематолозите, колегите од интерните клиники кои што се значи кои што се вклучени во третманот на овие онколошки болни, гинеколозите, значи можат да ги упатат пациентите кај нас. Кога се работи за малигните заболувања, секако дека колегите знаат, нели, кого треба да го пратат и кои се индикациите за пациентите да се пратат кај нас. Јас би, ете, користам може би оваа прилика да им посоветувам на пациентите да го слушаат својот доктор, значи тој што ги праќа. Исто така, не е најважно да PET скенот се направи веднаш и брзо. Некогаш точно темпираме кога треба да се направи PET скенот, PET CT скенот, бидејќи што е посебно важно па за следење на терапија. Нели, точно се знае после колку циклуси на хематерапија треба да се направи PET CT скенот за да се процени дали да се има како до тога што дали делува или не. Значи не треба да се инсистира да направам, да направам, да направам, туку докторот кој што го праќа на вистина, колегите, имаме извонредна соработка со колегите, веднаш да кажам, на вистина со сите мислам и лично се слушаме со колегите доколку е потребно за пациентите, нели да се консултираме што како треба да се направи. Така да треба да се направи онака како што препорачува нивниот доктор. Исто така не се прави PET CT скенот веднаш после операција. Веднаш после самата некогаш на крај на хемотерапиите, па веднаш да се направи заради тоа што може да се добијат лажно позитивни резултати. И се замислете, мислам, прво добивате лажно позитивни резултати, да, од кои што докторот нема никаква корист. Нели? И многу добро знаете, ка нема никаква корист, нели? Затоа не ги правиме на овој начин. А веќе се направило. Па, ако се значи, направило снимање, тоа да не да, се добијат. Се направ, да, ако да се направило, не го правиме. Значи, аха, инсистираме на тоа да биде сработено како што треба. Меѓутоа, еве,
апел, за да не се апел до гледачите да не се тревожат и да не мислат дека докторот не сака да ги прати на ПЕТ-КТ скен. Туку знае точно кога треба да ги прати на ПЕТ-КТ скен. А да не зборуваме, мислам, на страна што ако добиете лажно позитивни резултати, од една страна мислам никакви, нели, информации за докторот, а од друга страна па замислете ја паниката кај пациентот. Нели? Да. Да. Значи тоа е навистина еден момент кој мора да се избегне, така да, апсолутно. Така, само да. Посовет на докторот. Така да. Пред да кажеме и нели каква е претходната подготовка на пациентот, како се изведува самата процедура на снимањето, колка е степенот на зрачењето, она што веројатно и секогаш најмногу ги интересира, само да ги вклучиме гледачите и да ги слушнеме нивните прашања. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден. Поздрав до ваше студио и до докторката. Ви благодариме. Едно прашање може до докторката? Може, слободно, да, повелете. Има појки од една година. Имам нешто на белиот джигер. Моја докторка матична уопшто никогаш не ме праќа овде на болница на снимање, се јавувам од Битола. Се снимам приватно, по 200 евра плаќам во Краварина, приватна ординација. И сега едно ме од велодромен болница праќаше Скопје. Ми вели че се оперишеш. Јас за операција не идум. Бидејќи за велодробни заболувања, операција мислам да не е успешна. Затоа би сакала да ми каже докторката што да правам и да можам да добијам нејна адреса, нејни број телефона, да можам ако е потребно и Скопје да дојдам да видим. Така, во ред, ви благодариме за јавувањето. Така. Така. Доктор Ана, една препорака, што би можело следно да се направи? Значи, јас се повторно ќе кажам, значи, токму овој мој предходен апел, дека треба да се слушаат докторите кои што нели го водат пациентот. Веројатно, предпоставувам дека матичниот доктор или понатаму тие другите што другите интернисти веројатно гледале, ги гледале наодите од пациентката, сигурно проценили дека се работи за бенигна промена, так, за која што нема потреба нешто повеќе да се прави. Јас сега не разбрав сосема кој кажал нели да се оперира или да не се оперира. Обично не се остава таква, нели, не би требало, ако е дилема на пациент, и секако предпоставувам дека лекарот не би направил не, таков не, превид. Не, така? Не, не. Тама на работа, мислам, колегите најголемиот так. дел сосема совесно работат. И јас верувам дека доколку било потребно да се оперира, доколку било потребно да се направи ПЕТ-КТ скен, секако ќе упателе пациентката кај нас. Значи нема потреба она да се јавува кај нас. Туку треба и пациентот напротив... и сам не може да, како што рековте, ниту преку матичниот може, туку едноставно сето скалило и процедура мора да мора си да се помине така поред. Така да доколку нели матичната докторка на пациентката смета дека треба нешто повеќе да се направи, треба да се ја упати на пулмолог специјалист. А потоа пулмолог специјалист ќе процени што треба да се прави понатаму. Така, и уште еден гледач, добар ден и за вас, повелете. Добар ден. Ало. Да, ве слушаме. Ало. Тука со Струмица, Висано Глагол. Ало. Да, да, ве слушаме, повелете. Абе, имам брух и имам простата, а имам 4-18. Дали можам да правам... Дали можам операцијата да ги издржам на тај шекер? А доктор вика, не може да издржиш, може да умреш. Сакам тебе да запитам, да може ли јас за домка тебе да правиш операција, ама да гарантираш да не умрам јас? Во ред, ви благодариме и вам за јавувањето. Веројатно операција од кила, така како што јас разбрав, дали кила или простата, ете не би не разбрав сосема. А има и други некои здравствени проблеми, па сега работава може ли да се направи или. Значи пред се прво да кажам, јас сум специјалист по нуклеарна медицина. Да. Значи дијагностиката и дијагностичкото следење на болестите е она што е моја специјалност и зашто би можела да говорам и кажам. Се разбира дека диабетот, нерегулираниот диабет, е проблем при операциите и при хирушкото лекување на болестите. Меѓутоа, повторно ќе речем, ова е значи, нешто што треба да процени хирургот и анестезиологот, да проценат
дали пациентот треба или не треба да се оперира, значи соодветно на состојбата така, и болеста која што треба да се третира. Така, да. Ке имаме инсерти кои што ни ги подготвивте, за да кажеме сега како се изведува самото снимање, предходната подготовка на пациентот. Како изгледа нашиот центар. Ете, така. Да, и што е хибриден скен, зборував до сега, а не видовме. Да. Еве ги инсертите, ова е веќе од... Да, универзитетскиот значи, институт. Ова е универзитетскиот институт, ова е циклотронската постројка, а токму ова е оно што зборував, значи ова е хибридниот скен. Малку брзо ни се вртат, ете, не се немаше време да поглед... Кога ги гледаме вака сликите, интересно е да видите дека сме близко до 8 септември. Да. Обично луѓето не знаат каде сме. Така, тука е локацијата, да, нели, локацијата до 8 септември близко. Ова е хибридниот скен, а токму на што зборувам. Значи, она што е во центарот, централно, тоа е позитронско-емисионата, значи, позитронско-емисиониот скен. Од другата страна гледате еден обичен КТ, една обична компјутерска томографија и, конечно, гледате од другата страна имаме фузиониран скен. Значи, двете снимања фузионирани во едно и имаме, ете таму стрелката покажува точно место каде што во црниот дроб може да се види еден, нели, метастатски депозит. Еден вака пример само за да се види како изгледа еден хибриден 5КТ скен. Така, да. Што е предходно потребно за пациентот како подготовка во смисла неколку часа пред да се дојде веќе на закажаниот термин за снимање? Да, значи, бидејќи се потребни подготовки, секогаш во нашиот центар, предходниот ден, значи, и им даваме и, значи, упатства на пациент, на самите пациенти, меѓутоа и предходниот ден, секогаш една од нашите сестри се јавува на пациентите, да им го каже точното време на скенирање, бидејќи... Да, тоа може би ги буни пациентите. Во мој термин ќе им закажат еден термин, меѓутоа ние потоа им определуваме друго време. Зошто го правиме тоа? Заради тоа што ги распределуваме дозите спрема телесна тежина и така го планираме целиот ден на скенирање. Меѓутоа, немало до сега никакви проблеми со тоа, бидејќи на вистина предходниот ден се јавува наша сестра и им го кажува точното време на скенирање. Она што е многу битно е да пациентите бидат гладни. Значи, 6 часа да бидат гладни пред скенирање, тоа е од особено значење. Потоа исто така, коморбидитетите се важни. Пациентот напомена диабетес, мелитус и кајна се важен диабетот. Значи, доколку има висок шеќер, нерегулиран диабет, не можеме да го направиме снимањето. Бидејќи ви кажа, веќе на почетокот напомнав дека работиме со аналог на гликоза. Да. Доколку е висока гликемијата, едноставно се надпреваруваат за влез во малигните клетки и ни добиваме соодветен скен. Заради тоа пациентите мора да се добро регулирани. Имаме посебен протокол за диабетичарите, значи им објаснуваат нашите вработени како треба, нели, предходно кога да го земат, ако се на инсулин, кога инсулин, од кога оброк, од кога, нели, се како што треба. И апелирам да се придржуваат кон тоа максимално, бидејќи навистина е значајно за квалитетот на скенот. Така, за да се постигне успешност, значи, и резултатите кои што ќе се добијат. Да, значи за добар, успешен квалитет на скенот. Потоа, обично ги закажуваме малку порано пациентите да дојдат кај нас. Они некогаш тогаш знаат малку и да се, нели, изревултираат зашто порано малку, нели, дали чекаат. Не чекаат, сушност треба малку да се релаксираат. Значи, не сакаме пациент во стрес да влезе кај нас и да се слека и на камера да биде. Едно е, значи, секако дека битно е онколошките болни прво да им обезбедиме една порелаксирана средина. Меѓутоа, исто така влијае и на квалитетот на скенот. Може да влијае потоа на интерпретацијата, бидејќи доколку пациентот е во грч, тогаш имаме многу високо прифаќање во мускулите, па не можеме добро да процениме каков е аптекот во некој регии. Заради тоа, малку кај нас ги релаксираме, што би се рекло, нели? Потоа следи анамнеза и преглед од доктор. Значи, секогаш секој пациент кај нас е прегледан со добро земени анамнестички податоци, ќе го распраша некој од колегите, од помладите колеги, нели, што, како се, зошто е кај нас и се што е потребно да се знае за пациентот. Потоа следи аплицирање на трасерот. Значи, се аплицира трасерот и пациентот 60 минути мирува. Значи, еден час толку комплетно мирување. Воопшто не е почнато сликањето. А пред да почне снимањето? Пред да почне снимањето, значи, имаме на вистина многу убави простори за тоа, мирни.
тивки заложени. Значи тука се аплицира, пациентот легнува и тука повторно мора да се придржува до нашите препораки, не сме да мрда, не сме да се движи, не сме да зборува. Бидејќи верували или не, може да имаме лажно позитивен наод на гласниците. Да. Значи, тоа е битно. Значи, се што ќе кажем има своје зошто. И треба да се придржуваат кон тие наши препораки. После тие 60 минути, самото сканирање трае 10 на 15 максимум минути, зависно од тоа нели дали и како што сакаме, по кој протокол го сликаме пациентот, зависно од заболувањето, нели? Зависно од тоа што бараме. Така да. Од самото снимање позитивните ефекти само ги добиваме, негативни и нема, но степенот на озрачување и на зрачење всушност, она што веројатно и најмногу ги интересира, па посебно бидејќи е комбинирано и со компјутерска томографија. Ево границите на она што медицината го дозволува, така? Апсолутно. Знаете, некои од нашите пациенти секако дека се загрижени, тоа се онколошки пациенти кои што се разбира бараат низ за податоци за својата болест, нормално, логично, нели? Секако, па денеска доктор Google, нели, тука е. Се и што ќе ви помоди како информација, да. И ќе прочитаат дека нели зрачењето, ионизирачките зрачења се причина за малигни заболувања, па тука веднаш се насекирани, нели, аха, сега многу се зрачам, па М5, М компјутер томографија. Меѓутоа, веднаш да кажам дека компјутерската, тоа посебно за нели момент за загрижување заради компјутерската томографија, бидејќи е познато дека компјутерската томографија има висок степен на озрачување. Меѓутоа, нели, веднаш има едно меѓутоа, така? Кај нас се работи по компјутерска томографија која што е со многу ниска доза. Значи работиме ниско дозажно CT, кој што има за цел само да ни покаже каде точно се наоѓаат промените кои што ќе ги детектираме на PET скенот. Значи не работиме диагностичко CT, не работиме CT кое што има повисоко озрачување, така да вкупната доза на озрачување доаѓа пониска отколку од едно диагностичко CT. Така еве веднаш да ги релаксираме пациентите кои што доаѓаат на снимање со позитронска емисија. Така се и на минимум сведено, така да. Го. Значи, секогаш во медицината, нели она како што велат cost benefit, нели? Цена на чинење и она што ќе добиеме. Оно што ќе добиеме максимум. Мислам и не треба да се грижат за тоа, апсолутно не. Така, да. Доктор Ана, ви благодарам за денешното гостување во визита. Како емисија остануваме отворени за заедничка соработка со вас и со Институтот за сите оно што е потребно да го пласираме како информација до нашите гледачи. Ви благодарам и вам. Да. Почитувани гледачи, останете и понатаму со нас. На самиот крај на денешната визита, почитувани гледачи, само подсетување дека денеска на визита ни беше доцент доктор Ана Огринска, специјалист по нуклеарна медицина, со која зборувавме за 5KT скенот, како диагностичка метода за следење на малигните заболувања, се во пораст малигните болести, но точната на време на и рана диагноза го зголемува, ја зголемува можноста, ги зголемува шансите за соодветен третман, кој што кај повеќето луѓе со малигни заболувања го продолжуваат и животниот век. Слушнавте информации за самата метода за снимањето, за кого е препорачана, кај кои малигни заболувања, како се изведува самата метода, какви резултати се добиваат и сето она што е важно и добро да се знае по препорака на кого. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со нашата програма.